Во интерес на безбедноста на сите граѓани по повод предстојниот национален празник 2 август Илинден, секторот за внатрешни работи од Битола со следните препораки и совети. За безбедно одвивање на сообраќајот потребно е да се почитуваат сообраќајните знаци, прописи и наредби на полициски службеници. Не е дозволено управување на возила под дејство на алкохол и наркотични средства, без возачка дозвола и технички неисправни возила. Поради големиот број прослави, собири и манифестации на подрачјето на Савара Битола, каде има масовно собирање на граѓани, се апелира до граѓаните да не го нарушуваат јавниот ред и мир. Забрането е неовластено пукање, употреба на оружје и пиротехнички средства, учествување, предизвикување и поттикнување друг на тепачка, оддавање на пијанство на јавно место или нарушување на јавниот ред и мир во пијана состојба. Забрането е користење и управување со беспилотни летела со посебен акцент на дроновите, без претходно добијана согласност од Министерството за внатрешни работи и добиено посебно одобрение од страна на Агенцијата за цивилно воздухопловство. Воедно ги подсетуваме граѓаните да го заштитат својот имот и да преземат соодветни мерки за самозаштита од кражби, да не чуваат во домот накит вредни предмети и поголеми количини пари, додека се движат во места каде што има повеќе народ, да внимаваат на својот паричник, мобилен телефон и други вредни предмети и да не оставаат вредни предмети на видно место во автомобилите. Внимателно користење на социјалните мрежи, како и објавување слики и места каде сте во моментот, со што им се укажува на останатите дека моментално не сте дома, а со тоа станувате лесен плен за кражба. Од СВР Битола велат дека за сите безбедносни настани треба да се пријавува на телефонскиот број 192 или кај најблискиот полициски службеник.